Бесплатен превоз од Штип до село Љуботен в петок организира Општина Штип за сите верници по повод празникот Света Петка Параскева. Поаѓањето ќе биде во 7 часот од трговскиот центар, а враќањето во 15 часот. Оваа година е предвидено да се готви постно гравче во петок, а во предвечерието вкусна јанија. Предвидено да има свечена литургија како вечерта, така и утрото, а веднаш потоа богата музичка програма, играорци и веселба на верниците. Таму луѓето си го наоѓаат својот мир, својот лек и својот спас во ова време. Имаме реномирана музичка група од Радовиш со реномирана пејачка. Да, ќе се готве манастирска манџа, у четврток ќе биде компир, манџа, јанија, а у петок ќе биде гравче, пошто е постно. Имаме исклучен превоз, од Советот на општина Штип ни има обезбедено бесплатен превоз. Тргнувајќи од сите, мислам, од сите станици дека што постојат редовните линии во Штип, кој сака да дојде до Трговски, од Трговски од 7:30 до 15 часот ќе има бесплатен превоз. Значи, автобусот ќе тргне за село Љуботен од Трговски. А сите кои можат, што не можат да дојдат до Трговски, со редовните линии бесплатно можат да дојдат со автобусите на општина Штип до Трговски центар. Литургија, да, ќе има и вечерта на 7-ми вечерта и на 8-ми сабајлето, мислам дека негде околу 8 сатот треба да почне литургијата. И оваа година од црковниот одбор велат дека очекуваат голем број посетители, пред се за да се поклонат пред иконата на Света Петка Параскева, а потоа да го најдат својот мир во душата и радост во срцето. Ќе има и деца од, мислам дека од Радовиш ќе имат своја програма, игрорци, деца ќе имат, ќе ни бидат гости. Ама ако биде добро времето, да нема, да не врне дожд, се надеваме дека ќе имаме како и секоја година гости. Посебно 7-ми вечерта. Очекуваме оваа година, пошто ќе ни биде побогата програмата, и 8-ми на денот. Да, ги покануваме сите верници кои сакаат да посетат манастирот Света Петка у село Љуботен. Сите се пожелни. Инаку граѓаните ќе можат бесплатно да ги користат редовните линии од сите места кои се опфатени со јавниот превоз кои се одвиваат во утринските термини за стигнување на почетната точка, односно до трговскиот центар, откаде ќе се тргнува за село Љуботен.